Госпоѓо Кузмановска, пошто поставувате прашање, ќе ви поставам ја едно прашање. Знаете ли колку деца може да се излажат од кеш во Луи Витон ташна? А? Знаете ли, госпоѓо Кузмановска? Госпоѓо Кузмановска, ние зборуваме за здравствениот систем. Здравствениот систем, за овие 500 милиони евра, кои што има намера да ги списка Венко Филипче, може да се оправи. И ова што се прави е злосторство. Ова е бизнис сделка што се прави. Затоа што можевме да имаме клинички центар, потпишан со Банка на Совет на Европа, 90 милиони евра со 0,6% камата, вие викате 500 милиона за камата од 3%. Е, тоа е нерационално трошење на парите на граѓаните. А после тоа ќе титкаме по телефони за ретки болести и така натаму и така натаму, додека некој купува Луи Витон ташни и не знам какви се не, Ви благодарам. Колони, кондури и така натаму и така натаму. Јагода Шахпанска, реплика. Живееме.